Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи вели дека случајот рекет е предизвик за домашните правосудни истражни органи и како земја пред Европската унија и НАТО треба да покажаме капацитет за да се справиме со организираниот криминал и корупција. Османи ги повика правосудните органи да одат до крај со истрагата за случајот. На прашањето кој треба да застане на чело на СЈО, Османи со одговор дека засега е неопходно да се усвои законот за јавното обвинителство со кој би се решило и прашањето за СЈО. Случајот рекет се закани директно врз институционалниот капацитет на земјава, неселективно да се справува со организираниот криминал и корупција и владењето на правото, ставајќи го под прашање кредибилитетот на една од најважните институции за оваа намена, специјалното јавно обвинителство. На ова реагираше Алијанса за албанците. Според нив, ДУИ нема кредибилитет да зборува за правда. Вашиот политички субјект, ДУИ, е најцрната дамка во правниот систем. Јавноста се сеќава како вашиот министер заедно со функционери од ВМРО избираше преку телефон судии, обвинители, председатели на судови и таа инсталација се ја направиле со цел инкриминираните функционери да се штитат од криминалот. Од БСП пак велат дека е повеќе од потребно да се формира државна комисија предводена од ЕУ и САД со цел да помогнат во насока на владењето на правото и да се постават темелите на професионално судство и обвинителство. Уште еднаш го повторуваме нашиот став дека е потребно на правниот систем на државата да му се даде дополнителен импулс, а тоа може да се направи само преку Државна комисија предводена од САД и ЕУ, која не само што ќе помогне на правдата во Македонија, туку и ги постави и темелите на професионално судство и обвинителство со кредибилитет и почитување на законите еднакво за сите, независно од верската, етничката или политичката припадност. Од ВМРО-ДПМНЕ со став дека во моментов најважно е случајот треке да се истражи до крај, да се постигне договор за законот за јавно обвинителство, па дори потоа да се разговара за наследникот на Катица Јанева. За нас, како ВМРО-ДПМНЕ, најважно е во моментов да се заврши истрагата за сите оние кои што биле инволвирани во овој случај на рекет. Како што знаеме, специјалното јавно обвинителство не е само Катица Јанева. Таму има уште многу обвинители, многу истражители, кои што се работувале секој ден со незе и за кои што има реална можност да биле дел од рекетот. Во меѓувреме, на најавената нова средба, работните групи на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ ќе разговараат околу нивните ставови за законот за обвинителството.